Вистинско време е да уживате пред филма, со оглед на тоа дека надвор, што би рекла мојата сестра, има еден израз, многу се смееме еден ден со моето семејство, надвор прцулка дожд, така е некој израз и тоа апсолутно така, некако убав дождовец имаме во центарот на Скопје, предпоставам дека така ќе биде и низ поголем дел од Македонија. Мислам дека и следниве 7-8 дена пред нас ќе бидат прилично со дожд или врнежливи или мала дестабилизација, меѓутоа повторно надпросечни температури сепак си имаме во овој период од годината, совршено идеално време некогаш барем ова метеопрогноза која што имаме во моментот да земете добро четиво, добар нели не знам добар напиток некој кој што ви умилен и да го уживате всушност звукот на природата заедно со некое добро четиво. Како и да е, се надевам пак барем во овој момент ќе имате прилика ако сте во вашиот дом вистински да се релаксирате и со нашите следни 40 на минути на Телма клуб. Така што имаме денес повторно фини пријатни гости и пријатели, наши уметници и луѓе кои што некако не тенденциозно, меѓутоа сака да ни ја донесат планината на нашата дневна агенда. Така што ќе биде повторно една убава синергија од спорт, рекреација, меѓутоа и забава и театар. Вчера баш на Мартин и на Марија, поточно нашите прекрасни пријатели и актерите како дел од ансамблот на Театарот за деца и младенци, им споменав дека навистина се активираат многу од културните останови песлини в период и дознав дека за време на овој викенд зелените покрои во голем дел од нашето Скопје ќе се активираат со оглед на тоа дека ќе имаме различни културни платформи кои што ќе ги доживееме барем или ќе не предизвикаат истите тие луѓе наши уметници да појдеме и да уживаме во не само представи туку концертни активности така натаму и знам дека во овој викенд веќе најавен театарот комедија со свои три представи дури на кровот на градскиот трговски центар во Скопје со поддршка на градот Скопје, така што ќе биде убаво делот моите пријатели кои што се бават со музиката како дел од нивниот живот, да речам буквално, ми споделија дека имаат веќе први настапи, така што ми е драго што имаме убави информации од светот на музиката. Ајде убави информации да ви пристигне и од овој блок на Телма клуб. Веќе ви одгатна, поточно ви откри дека ако некоја установа и ти ми го потврдија пред да влезам во студио, работеше и во екот на пандемијата, без исклучок, беше дефинитивно една од најпочитуваните културни установи кај нас, тоа е Театарот за деца и младинци, и ја добив она нотификација дека имаме да најавиме премиера. И тоа оваа сабота, поточно 12 јуни во 19 часот, представата супер бајкастично, новата премиера, денес ја најавуваме во студиото со Мартин Јордановски и Марија Георгиевска, кои што се, како што кажав, фантастични актери, дел од ансамблот на Театарот за деца и младинци. Така што ќе дадеме само најава за нели каков карактер станува збор и да ја опишеме представата супер бајкастично. Знам дека станува збор за двајца протагонисти, поточно двајца херои, кои што започнуваат голема битка на нашата планета. Меѓутоа тие малку ќе ме надополнат, нели си ја знаат тематиката, така што ќе ве предизвикаат да си ги набавите првите билети. Ќе прашам дали сега веќе со полн капацитет или се уште со половичен капацитет нели присуството во Театарот за деца и младенци. Меѓутоа, ни помалку ни повеќе, денес повторно ќе се активираме и ќе се поврземе со пулсот на Скопската Црна Гора и тоа благодарение на нашите пријатели Ана Николовска, која што е планинар и член на клубот, и исто така член на клубот и Драготин Малиш, кои што ќе најават за тековните активности на токму и планинарскиот спортски клуб Скопска Црна Гора, познатата Спирова Колиба, како што и споделив последниот период многу мина и од моите пријатели искористија да ја посетат, ќе биде убаво нели и следниот период да го искористиме истото барем нели и ова пролет лето 2021 како сезона. Така што ве оставам сега малку музички да уживате на самиот почеток, ќе се вратиме 2014-та, една од можеби најголемите музички колаборации кои што се случи помеѓу сега веќе актуелната Ariana Grande, Jessie J и Nicki Minaj. Bang Bang е се уште голем хит, ќе не подсети на летото 2014-та, а потоа и по рекламите ве чекаме секако од оваа страна на студиото. Најавуваме премиера, супер бекастично на сцената на Театарот за деца и младинци. Немаме фотографии за најава, меѓутоа имаме фина вибрација за најава. Да ви кажам, баш ми е драго дека официјално сте ми со новитети и после не знам колку време Театарот за деца и младинци официјално вака физички во студио ми доаѓа. Чат пат ке се видиме што се вели народски низ, нели,
низ Скопје, меѓутоа официјално ве најавив, многу сум среќен, знам дека и публиката онаа која што ви го дава френетичниот аплус секогаш на сцената, едва и чека да се поврзе повторно со уште една нова представа. Мартин Јордановски и Марија Георгиевска, дел од ансамблот и дел од актерската екипа, сега веќе и во новата представа, премиерата која што е закажана оваа сабота, 12 јуни, 19 часот, се главните генерали кои што не треба да ги пропуштите. Остатокот од генералите ли што обработува или самата представа, освен тоа што знам дека најголемата битка ќе ја спасуваме планетата Земја, не знам, ќе ми кажете. Меѓутоа, по експресијата се познава дека иако велите, може би работевте изминатиот период или последнава година во екот на пандемијата, сепак мислам дека друга е најавата кога нели има сега вакцини, луѓето веќе некако се враќаат можеби со свое физичко присуство. Не погрешив или погрешив, дали со оваа представа се враќа целосната публика или сепак ќе биде со некоја 30-40% публика која што ќе биде присутна, ќе ми кажете. Официјално добро ми дојдовте во Телма клуб. Добро ве најдовме. Насмевка на лицето, костими подготвени. Спремни сме максимално. Така? Како пушкаш, како пушкаш. Супер. Како и секогаш спремни. Да, не сум во тек, сум во ек, меѓутоа не сум во тек. Дали е првата премиера за годинава од театарот за деца и младинци, која што ја нуди во новиот репертоар? Според програмата? Според програмата, така, да речеме. Така изгледа, да. Така ќе му дојде, мислам. Јас веќе изгубив осет за времето, значи не знам... Не те прашам за време, никото. Не, мислам се, за да не биде дека ќе сгрешиме, мислам нека премиера која што се извади оваа година беше некој нека ми каже колку сум важен. Да, ама дали беше за оваа или од прошлата, не знам како беше. Не, знам, ама важно е за оваа година. Ние не сме застанале во принцип. Освен пред извесен месец, кога све беше блокирано и затворено, тогаш и ние не работевме, но не сме застанале, репертоарот само беше проретчен. Имавме представа еднаш неделно, максимум 5 луѓе, 5 глумци актери на сцена и 30% од целокупната сала или како и да му дојде. Некогаш и по два пати се случувало да изиграме, зависи од интересот. Имало интерес. Јасно. Мислам, сега за среќа во целован или ситуација, сме имале дури истата представа, така е по протокол, не сме да се променува, или пак дури некогаш и младинската, знаевме, среда да се игра, така беше таа за булинг, и потоа да се игра некоја детска игра на представа во сабота. Сакате ми кажа дека две представи во еден ден сте... Не, во еден. Сепак... За една седмица, да речеме, да, се случувало и така. Ако имаше интерес, затоа што, нели, ние, мислам дека се 114 места точно, 30% не знам се. Околу 30-тина. 35-тина, така му доаѓа. Така да, бројката е мала, за разлика од другите театри кои што имаат по 300-400 седишта, веќе разликата е евидентно по-голема. Можам да кажам, последна представа што ни беше прошлава седмица, или во саботата, беше некој нека ми каже колку сум важен, дори имаше од повеќе, навистина, заинтересираност, за жал, се извинуваме на публиката, толку е дозволено по протокол, си уште, значи, играме така. И сега тоа е, бидејќи спремаме и нова представа, малку сме во гужва. И така, хаосот месец... се враќа. Да, супер. Овој месец си имаме репертоар, па нека повела тебе ќе следат како е, што е, сите да сме здрави, живи. Дај Боже, сега Марија, репертоарот оди она баш редовно секојдневно ќе се биде со представите или сепак ќе се биде за сега редуцирано, вака мислам дека до крајот, многу добар индикатор е тоа дека се јавуваат и бараат се повеќе и повеќе карти. Значи луѓето се чувствуваат веќе ослободено, како што кажат ти, дел прележани, дел вакцинирани. И така натаму. Да, е сега жалното у целава ситуација е тоа што сезоната полека завршува. Значи како завршуваат децата со школска година, така полека завршуваме и ние. И тука е, знаеш, таман нешто ќе тргне па се од друга кочица, од друга страна. Ама оди и тоа фино оди во нагорна линија и ќе се поместам и ќе па тие се наши традиционални обичаи. Дај Боже од септември да е навистина уште повеќе во ред да биде за да може да си функционираме и да се вратиме како што сме биле, како што сме навикнале. Да. Дури кога после толку пауза, нели? Дури да не знаеш кај си работел, што си работел и да се активира, мислам таа сива келија, како велат, или сива меморија во мозочите. Не, за среќа може би во целото тоа неколку мина кои сме веќе, бидејќи сега представите по протокол, исто се од 5 мина актери, повеќе не сме да бидеме. Така што тој имаме ние представи, да, неколку души, но за жал некои колеги, навистина ми е жал што ете,
толку време паузираат и не можат да играат колку и да сакат. Тоа е тоа. Претпоставувам дека поголем дел самлот е вклучен и не може да се одигра представата со петмина, има да речеме повеќе ликови. До петмина, да, другите со повеќе се уште не сме ги активирале, но ако е се уред, се надевам од септември. Да, знаете, сега во моментот сите сме некако позитивно расположени затоа што нели дојде пролет летот, па негативно. Позитивно негативно. Еве, нели што го спомнавме, нели како тематика дека град Скопје сега со поддршка ги активира тие зелени кровови и така натаму. Да не се навикнеме да биде само пролет лето, туку баш се надевам дека септември-октомври, кога и учениците се надеваме ќе се вратат на школските клупи, ќе има и враќање буквално во цел полн капацитет во театар за деца и младинци. А, еве, че ми дозволија сега и надпревари, одјавен характер, кој футбол, раковото и останато, мислам дека треба да... Баш кај бројките нешто друго кажуваат сега, дека останат така како да молчиме така, и да се надеваме така, на доброто. Дори нека паѓаат на оле бројките, да нема ич. Знаете како, на сите пријатели што се на филма, сакам да го прикажеме официјалниот плакат. Мартин, знам дека за некој од следните ваши представи кои што ќе прикажат поточно, односно одиграни бројни кои што ќе има супербајкастично, ќе ги имам и првите фотографии. Ова е официјално плакатот, кој што дава најава за супербајкастично новата представа. Би сакал да ми споделите сега околу тематиката, содржината, есенцијата, претпоставам дека ќе биде можеби една убава универзална тема, повторно со што која што ќе се поврзате со бројни посетители. За мене представата е прекрасно сладко спакувана. Mm-hmm. Има ликови карактери кои што се комплетно јасни. Тие двата лика кои што се гледа таму на плакатот се Давид и Мила. Давид го игра Мики Јанчевски, Мила ја игра Емра Куртишова. Тие се главните протагонисти кои што не водат низ целата представа. Практично тие имаат проектна задача во училиште за Мила да си ја поправи оценката. Mm-hmm. А Давид си има петка нормално. И Давид има направено еден проект, еден mm-hmm. велосипед или байк. Mm-hmm. Байкастично. И заедно со тој велосипед тргнуваат да ја исчистат планетата Земја од целото ѓубре кое што постои. Како патуваат, се среќаваат со кралот на ѓубрето во океаните, па тој се трансформира во кралот на ѓубрето на Земјата и така натаму и така натаму. Значи, менување на досегашните лоши навики на нашето делување како Homo sapiens на планетата Земја. Па да се потрудиме. Овој тандем веројатно ќе не потикне малку повеќе заедно секако со вас како дел од актерскиот тим. Па се надеваме дека ќе навистина со ова ќе ги потикнеме еве уште од малино за децата, нели, па и возрастните малку подлабоко да се замислат за тоа што не очекува, а овдека стварно во самата приказна е представено секако ликчиња такви интересни, забавни, нели, Пластислав, нели, тоа симболизира толку пластика, нели, напластена, и тоа е кралот што е таму во океаните, точно потоа, нели, Хемиксон за гасовите, овие што се загадувачите, mm-hmm. потоа има таму ГМО производи, mm-hmm. тоа се едни од ликовите, еве можам конкретно јас да кажам што ги играм на Бананушка. Твојот лик, банан, Марија? Да, еден од ликовите ми е Банана, која е ГМО банана, ага. Или таму, која е кралица таму, си собира ѓубре и е среќна што е mm-hmm. таква, па после нели ја деконтаминираат, потоа има Брокула, која игра Кети, Илиевска, потоа што други ликови кои се исто така симболично нели представени, ама се интересни како и забавни за mm-hmm. за гледачите. Шишелјуп и Кесимир, таму сме исто со Кети партнери. Шишелјуп е Шише пластично, кој го играм јас. Кети е Кесимир Кеса, нели, ага. Такви симболични представени. Баш синоними кои што се да речеме. Ете така. И така има една медуза која исто е имаме се нешто во океанот, нели, од тоа што луѓето фрлат премногу пластика, ѓубре, па потоа е ослободуваат децата Мила и Давид. И така, приказната е интересна и поучна и се надевам дека навистина ќе биде гледана представа. Одлично, знаеш како во овој период кога светските политики се надевам дека нели иницираат за итноста околу проблематиките и превземање за спасување на нели планетата Земја, знам дека вие говорите за итноста на истиот проблем, комуницирате претпоставам интерактивно овој пат со публиката, тоа веќе што го правите сите овие години, меѓутоа сепак преку еден убав и
лаконски јазик и хумор кој што ќе го имате со публиката, така? Да, ништо не е нападно, да. Значи сепак тоа тенденција е претставата. Тенденција од сега, нели да... Затоа и реков, многу е сладко, сега тоа спакува, сладко да. Може некој да го свати погрешно, ама... А костимите се совршени, костимите се феноменални и апсолутно ја надополнуваат целата приказна. Имаме 4 цели нови LED рефлектори во театарот кои што сега мораме да ги си ги дигитализираме со делов месо нови. Ти тоа не си видел, Марко, мораш да дојдеш во самата, јас ќе ти давам карта. Браво. И се не знам дали дека долго време не сме играле театар, јас уживам, ама комплетно уживам. И уживаат сите, тоа е сигурно. А ако уживаат актерите кои што се во екипата, неминовно ужива и публиката која што ќе гледа. Не може, мислам, да го изоставиме делот дека Папочна врвца се едноставно гради токму преку таа конекција. Не можеш да бидеш инертен и рамнодушен, а имаш некаков флик и сега сакаш да бидеш на сцена, независно дали е актер, музика, уметник или било што. Така што знам дека интеракцијата ќе биде исто така една. И ликот што го играш, да е рамнодушен, ти пак како актер не може да си рамнодушен. Нема теоретски шанси, абсолютно. Точен си праци. Колку минути трае овој пат представата? Колку време ќе имате прилика вака да се поврзете со публика? Ништо помалце од саат. Не сме мерили точно. Околу 50 минути сега, нали? Стандард времен цек. Стандард. Кај нас за тие представи, толку се околу 50 минути. Ја спремавте представата, ќе потсетиме со Игор Ивковиќ. Да, режисер Игор Ивковиќ. И Горјан Милошевски како автор на... Горјан Милошевски да, автор, да, преку интересна е така бајковито, сликовито представено. Иако сте знам дека вие еден убав прекрасен ансамбл, мегутоа првпат сте во овој комплет, да речам, како во моментот супербекастично или до сега сте имале, да речам... Не. Мачарот во Чизни работа да, со Игор Ивковиќ, да, таму кети само... Доста гледана представа кај нас. Да, беше доста гледана. Дајде ги спомнем и другите точно, од екипата. Да. И, мислам, не знам како... Значи, Игор Ивковиќ е режија, фантастичен. Горјан Милошевски драматургија, заедно со Игор се и драматурзи на текстот. Ајде вака, сценографија... Мики и Емра ги спомнавме, да, вас ве гледаме, тука сте. Актерите, Марти Мара и Кети, нашата драга и ценета директорка. Поздрав, директорке. Кети, да. Не ни била и на приседа, ке ни дојде, сигурно. Значи, костимографија е на Елена Вангеловска, сценографија Филип Коруновски, мислам дека е, од Велес. Изработка на реквизити се Бранкица Јордановска и Кирил Василев. Раде, знам дека вие на костимите, ако не се лажам. Машкиот дел, мислам дека да, Раде Василев нешто да, има. Да, има Раде. И соработник исто Маре. Маре се, Матра, што е. Да, да. Трајковска. Мислам дека е Трајковска, да. Така и кој некој ако заборавивме, декоратерите наши, музиката, Дацко Лјоцо, Оливер Јосифовски. Оли Јувајна. Така. И Дафина со две презимија, Дафе, кореографката. Така, која е исто многу важна во целиот процес за ако кореографија, движење. Извинете. Супер си. Меѓутоа, искрено, многу ви се радам, знам дека и публиката. Ова ќе биде прво премиерно представување, ќе се игра за почеток колку пати месечно, чисто на када имаме како... Сега, на жалост, може само еднаш да се изигра како реприза, затоа што се спремам паралелно и друга премиера на 28 или кога ја треба да излезе. Овој месец? Исто овој месец, браво, не јаме сме многу вредни. Да. Здравје Боже, да, треба да излезе уште една. Евентуално, ако биде, значи сега сабота, ако е премиера, недела реприза и ако од другата таму недела му дојде нешто... Доколку гледачите, публиката наша ценета се јави у театра на 02-322-2679, директорката ќе нема избор, освен да ја стави представата. Представата уште еднаш, па и уште еднаш. Да, ние сме да, тука да. Секогаш, да. Така. Ако нешто најмногу научивте, да речем како ентитети битија изминатава година или онака што ве доведо до најголемо сепство, тоа, која беше најубавата лекција која што вие си ја имавте, да речем? Јас и ти малко се видовме, говоревме дека интроспекцијата си беше прилично длабока, меѓутоа чисто однака. Мене искрено многу ми пријаше оваа корона, затоа што цело време бев хаос, трчав, работиш, праиш и едноставно немаш време за себе. Сега имам време да си посветам на себе, да си ја чупнам главата, да се размислам малце, да видам кај се наоѓам на оваа планета Земја и се надевам барем малце нешто, се надевам. Знаеш што треба другите да го потврдат, барем малце се надевам дека сум се подоправил како човек, не знам како да го кажам. Тоа мене беше супер.
Марија. Нормално, не сакам да се повтори, пак доволно беше, доста беше. Дајте да играме. Што е доволно, доволно е, да. Па да, може би на почетокот сите така се израдувавме, што се израдувавме. Не требаше малку да здивнеме, да видиме каде сме, чекај малку да дишеме, нели што со нашиот живот, како. Меѓутоа, веќе онако ја фати малку, нели, поише, поише. Сериозно беше, сериозно, цялата тема беше сериозно. Дај да почнеме, нели, си ги гледаш представите само на телевизија, сакам да играм, не можам веќе мака да се гледам. И за среќа, еве пак ќе кажам, јас сум дел од колективот кој навистина не застанав на кога дозволија, нели, работа. Има во проекти точно представи и фаламо на Бога, еве до сега да чукнам во дрво, Господ не чувал, сите сме добри, здрави, живи, сите сме на број. И тоа е најмногу, најважно сакам, кое сакам да кажам е да не замисли сите како човештво да останеме луѓе пред се, значи брзаме за се некаде, меѓутоа малку да си дадеме нели и за себе и да се замислиме, да не мислиме лоши работи да правиме. Па мислам дека тоа убаво ни чука така, на вратата. Е така, малку да ги подзамисли сите луѓе човештво дека треба пред се да останеме луѓе без разлика кој на каква функција и што е. Пред се да знаеме дека сите сме исти, не очекува, значи за момент може нешто да се случи и да те скрши едноставно. Мигот е животот. Знаете што, секој од нас ја носи, меѓутоа поради, споменува Марија, некогаш и се контаминираме од небулози во животот кои што ќе ни бидат како препрека, ама ќе не потопат. Да не ја забораваме, вие секогаш ни ја носите таа убава детска вибрација, бидејќи целиот концепт на театарот за деца и младенци е да не врати на првобитната вибрација, да не врати на таа детска насмевка и ентузијазмот и таа убава вибрација, ви благодарам што тоа го правите за заедницата. Така што еве да си потикнеме ни такви фини во мигови, ќе потсетиме уште еднаш премирата ви е за оваа сабота, 12 јуни во 19 часот. Театар за деца и младенци ве чека секако со оваа нова представа и нова премира за оваа сезона. Ви благодарам уште еднаш. Фала ти и тебе Марко што секогаш викна. Секогаш. Поканете на премира. Повелете. Имаш карти. Да ви кажам, последно беше касета како што ја погледнав. Ох сега. Со Џони Деп представата. Едвард Сизар. Едвард Сизар. Така што ова ќе биде веројатно една од следните кои што треба да се. Па не си пропуштил многу само една, некој ми ми каже колку сум важен. Да, некој ми каже што е прекрасно. Педантен сум во следењето на репертоарот. Да, гледаш, да. Па не може да се расчеречиш. Ако сакам да се мултиплицирам, сигурно меѓу првите агенди, односно првата работа ќе биде да ја посетам. Кога сакате, повелете, вие сме таму, да. Мартин Марија, уште еднаш ви благодарам. Се гледаме во сабота на ваша сцена и на ваше поле. Во продолжение повторно нашите комерцијални партнери ќе ве поздрават. Уште една музичка тема Марија Спасовска и говориме за активностите на Скопска Црна Гора. Те имам и те немам, со поглед те барам, зоно твое сега, ти повторно ми бегаш. Не ме гледај така и не вели те сакам, се тоа лага. Знам ми го подари цвекето и тоа овена. Се што до прелюбовта, баш се ми овена, но дознавам за нова градина. Полна цвекиња, полна со љубовта. Ке нема тие очи, ко бојата на есента, а мене верувај пролет ми носе, а невозможно е се. Тебе те нема да излезам од цвет. Yeah.
невозможно е се. Тебе те нема, да излезам от светот, подалеко да бегам. Мой брой е. Промоција и афирмација на Македонската планина. Јас се сеќавам пред неколку месеци кога за жал беа малку непријатни нели условите, меѓутоа сепак едва чекавме малку да земеме одличка да се лоцираме во случајот нели на Скопската Црна Гора. Меѓутоа тогаш се сеќавам дека со Драгутин и Ѓорги, ако не се лажам, во студиото ги најавивме дел од активностите, тогаш го најавивме всушност и делот од нели од самиот планински спортски клуб, поточно клуб е Дрчо, нели она детска секција која што потикнува или малку повеќе спорт и рекреација ке младите членови. Ке потсетам дека ова е еден од, јас би рекол, најактивните клубови, почнувајќи од 2012 година, така што некои десетина години некако ни ја носат планината одблиску и преку активности кои што најмногу ќе бидат и насочени понатаму кон афирмација на оваа планина, поточно на Скопската Црна Гора како доминантна планина токму на Скопската околина. Венаев јас во студиото, ама убаве кога вака мислам и вистински репрезенти на вашиот спланирски спортски клуб Скопска Црна Гора, Ане Николовски и Драгутин Малиш во студиото. Ќе подсетиме за клуб Дрчо, ќе подсетиме на активностите и ќе потикнеме. Сега е, мислам дека вистински период за планина. Иако мислам дека за вистинските љубители не постои соодветен календарски период. Се е прифатено. Добро ми дојдовте. Добро ми најдовте. Добро најдовте. Одлична фотографија, дел од представниците на Скопска Црна Гора. И прво нешто ќе ми биде дека клуб Дрчо одлично е активирано. Знам дека доста млади членови веќе се вклучени, меѓу кои не знам дали погрешив, вашата ќерка, не? Или? Да, мојата ќерка има две дечиња, 9 месеци и 4 години, двајцата се веќе членови на клубот. Уживање. Да. Секоја чест. Да. Секоја чест. Еве чисто да споделиме околу активностите на клуб Дрчо. Па, на тој проект работиме од прошла година, нели короната не укочи година дена. И среќен сум што луѓето, односно родителите, препознаа што значи тоа. И оно што прошлиот пат кога бевме заедно тука, кажав дека во тој спорт планинарењето може да учествува три генерации: татко, син и внук. Тоа е богатство, значи семејно сит. Однако ќе однесете дете на тренинг во некоја спортска сала, родителите ќе чека некаде надвор или се врати или тоа не. Овде сите заедно. И тоа е прилика, тоа е урбан живот, да си со детето преку недела, да се сплотите, да уживате, да растете заедно. Нема ништо по од година. Мои пријатели кои што никој пат не е ни посетиле Скопска Црна Гора, од да речам од низ ваква призма да доживе или поинаква перцепција, немаше никој кој што не се врати да речеме од спировата колиба и рече тоа е тоа што е потребно за човекот. Во врска со Кадрчињата, ние како клуб успеевме да направиме детски парк таму со 4 справи за игра. Во склоп до спирова колиба. Прекрасно. И се чека ред таму кога се гужвите. Кој се дојде за ред да чини. И не само деца, и возрасни, сите сака да се љуле да се играат и така. Прекрасно. Имаме низе фотографии кои што ќе ги погледнеме, чисто да ја понудиме оваа фасцинантна магија што носи посебно Скопската Црна Гора како нели Скопска околина, и ви благодарам за овие фотографии. А не тоа го споделивме и пред да почнеме со емисијата дека веројатно сега си еден од главните дами примери кои што потикнуваат малку и родителството, децата, конекцијата да не биде нели враќање од работа, детето да му се даде нели тој лаптоп, компјутер и таа дигитализација и нели да се исклучиме од сеона што можеби не обкружува. Како оди може да речам вашиот потик генерално од тој аспект? Па, еве да кажам, јас сум веќе од 2016 член на клубот, значи планинарев сама започнав, во старт бев секоја недела активна, се влюбив во планината и невозможно беше да оставам тоа да не се пренесе на моите деца. Пред 2015 година, 16-та, одевте по планина или не може? Не, значи кај мене промените се премногу големи. Ја бев тип на личност што и со кола кој ќе ме однесе на планина, ветер кој дуваше, јас се плашев да излезам од кола. Чест пример е тоа и во нашето тесто. Да, значи меѓутоа кога човек ќе одлучи да направи промена, значи со дисциплина, со одлучност, со намера, значи се оди и се постигнува се што човек сака да направи. Она што
ми беше како цел, ја доаѓам од приватен сектор, имам приватен бизнис, воопшто немам време со децата да се гледам и не сакам тоа да го искористам како изговор дека немам како време. Како алиби некако, да. Да. И баш благодарение на Драгици и формирање на оваа секција во при клубот, значи го искористив да ги потикнам и моите деца да влезат во клубот, да ги потикнам внучињата, значи љубовта да пренесеме на децата, да засакаат природата, оти благодетите сите ги знаеме. И многу сладка препорака е до сите родители. Значи, најмладиот член е вашата 9-месечна внука. Да, внук, машко е, да, внук. Значи, ужива. Ужива, буквално ужива. Она милина да ти е кога го гледаш, кога се движиме низ природа. Скопска Црна Гора е питома планина, значи... Убаво кажано, питома, баш питома планина. Питома е планина, значи преубава природа, живописна природа за летниот период, сега е многу прекрасно. Кога се топли денови, има шума низ која што можеме да се движиме, има вода, значи преубава за дечињата. И топла препорака до родителите, да превземат одговорност од родителите, децата ги гледаат, родителите што прават. Значи, лекота е... таму, јас повторно ќе кажам, многу луѓе буквално своји исцелување доживуваат, нели, да, со започување, барем со мали, мали експедиции, планински експедиции, не е некоја планина која што бара па и екстремност, мислам дека ќе се сложиме, нели, сепак мала подготовка, меѓутоа мислам дека е сосема соодветна и за некои лица кои што досега не се активирале, може така ги организираме акциите да може да се прилагоди секој и без физичка кондиција. Значи гледаме да бидат прилагодени на децата, меѓутоа децата во 4 акции веќе завршивме, децата не изненадија колку се во кондиција. Браво. Значи они тоа толку го прифатија, ние повеќе сме родителите, не можат децата се по подобра кондиција. Толку се соживеа со планината, толку ги прифаќаат поуките, толку прифаќаат се што ќе им се понуди. Значи имаме намера понатака да преминеме со едукација како да се хранат на планина, каква храна да се носи. Значи предвидуваме игрички. Се сме на почеток и ги вклопуваме да прифатат природата. По чекор, по чекор. Така одат промените. Значи, тоа е тоа што треба и ние да внимаваме пристапот наш како е према нив, за да желба да им остане да дојдат пак. Не знам, Драгоѓин, тогаш кога не бувавме, тогаш започнуваше клука и дрче да... Тогаш ви најав, тоа беше во процес. Значи, тоа беше само почеток на приказа. Короната не спречи, инако ние бевме подготвени од прошла година да стартуваме со тоа. И кога се лабави ситуација, во пролет, ево, искористиме прилика. И кинизаме жестоко. Да. Јас се сеќавам дека тоа гостување многу мина и од моите колеги од Тилма баш ги активиравме некако со темата и разговорот. Да. За оние кои што може примерно ќе не погледнат или во некое репрезно издание. Да. Само да споделиме дека во склоп на Планинарскиот спортски клуб Скопска Црна Гора е токму важност кој дрче. И би сакал да ми кажете кои се активностите и на да речеме како и да е еднаш месечно, секој викенд. Све што правиме, прво сакам да не наметнуваме наши ставови, све се договориме со родителите. Како се договоривме, преко една недела, значи секоја втора недела имаме, имаме наша акција. И сега на почеток не е лесно, треба колектив да се соедини. Треба да се запознаат децата, родителите. Тоа е процес кој созрева. И јас сум многу задоволен како оди работата. Децата, они многу лесно се... Членови се, постојано има препоставка дека нови и нови. Нон-стоп има и интерес за нови. Имаме сега, речи се, скоро 20 дечињата и родителите, еве гледате по фотки, имаме група гром, така, супер. Прекрасно. И оно што го прави е, всушност, унапредување на таа физичка како, култура. Знаете како, што викавте, дали може да цете. Ние одиме сега на рекреативни, да кажеме како не излет. Да прешачеме 2-3 сата, тоа не е многу, со одмори колко што треба, и можат сите да се приключат кој сака. Супер. Значи, малку добра волја и све е решено. Ништо повеќе. Така, и меѓу другото, покрај Клуке Трча си одат и они нели, тековни активности, подошно постојано имаме... Тоа се се тие возрасти, они си имат своји активности, своји тури и така. Одлично. Кој сака може кај нас да дојде. Меѓутоа, да работиме на два фронта и многу и убаво. Крајното прашање ми е само, каде обично е стартната поидовна точка за оние кои што сакаат да започнат можеби викендов и телефонски број или како се закажува да речеме термин за да биде дел од групата? Имаме
Кажи ти тоа на Српско тамо за... Имаме телефонски броеви на Facebook на клубот. Ага. Може да отворат на наша страница. ПСК Скопска Црна Гора. Да, страница. Имаме, може да се обратат. Таму има оставено телефон за контакт, таму може да се пријават. А и ние искуството го споделуваме постојано со луѓето. Значи, мојот профил ми е исклучиво планинарење, исклучиво, мислите, немам друг живот. Значи, јас сум голем љубител на природата и навистина ми е потик да ги потикнам и бабите, еве, и бабите, значи, и својот живот да си го подобрат, да создадат време со внучињата. Да создадат. Никогаш ги учиме убавите примери, бидејќи ти има дефицит од витамин D, нели зборам за нордиските зимски населени земји. Затоа се ти премногу активни спортски, дури на зборам на возраст од 80-90 години, без исклучок го имаат, нели, да речем, планината како своја активност. Така што драго ми е што ми ја сподели приказната дека ако претходно можеби си била како летаргична дама, да речеме, нели, нешто те активирало и добро е што ја сподели приказнава. Да, сега уживам во тоа. Па, можам само реченица две да кажам? Слободно. Таман ќе завршиме со вас. Повака, некне, посетив една од најубавите општини во Македонија, Македонски Брод, случајно имав на прилика да се сретнам со господин Живко Силјановски, градоначалникот, и му викам, имате спелолози, имате активно, дајте да активираме малку планинарење, беше одушевен со поканата, со предлогот, и јас му ветив дека ќе го поздравиме, и он за таа чест ни даде тоа нивно знаме од Македонски Брод, ага, еко знаме, и го викам ќе ве поздравам и да се работуваме све што треба, врска со формирање клубот, ми стоим на располагање, и да знаете ќе ви дојдеме како планинари први гости во ваш Македонски Брод кога ќе формирате клуб. Супер. Следниот викенд, односно поточно овој викенд, се оди повторно? Слободен е овој викенд, наредниот на 26-ти имаме тура на Скопска Црна Гора, преубава. Прекрасно. Добро, еве, официјална покана за 26-ти јуни. Да, еве, ги покануваме сите што се расположени, нека ни се обратат. Значи, имаме можност 2-3 тури да дојдат, да видат дали може да се прилагодат со нас, дали им одговара тоа, дали сакаат, дали како ќе им се допадне, значи може да ни се приклучат. Будење на антуристот по себе. Супер, Драгутина, не ви благодарам уште еднаш за тоа што бевте пак репрезенти на ова ваше планерско друштво, Скопска Црна Гора, 26-ти се гледаме на план. Благодарам и на вас и поздрав до сите слушатели и гледавци на Телмо телевизија. Ви благодарам уште еднаш. Телмо Амбуланта во продолжение, утре се гледаме со нова епизода, јас и Јосиф ве очекуваме.